Новачани Бога молат кога ќе заврне да не им удри гром во куќите. Електричните празнења станаа честа појава во ова населено место, откако ЕВН Македонија постави големи далеководи во близина на населеното место, односно до куќите во Новаци. Навистина е така, знаете, овдека имаме многу далеководи кои се распространети низ цела Република Македонија, а населените куќи се во близина на тие далеководи. Навистина тие далеководи има инсталирано громобрани, ама сепак имаме громовите, привлекувањето на електрично празнење е многу високо и имавме штети нанесено на, моментално сега имаше две куќи оваа година, каде што громовите удрија во објектите. Предизвикаа пожари, предизвикаа и големи оштетувања. Велат нема дожд, а да не удри гром. Пред одреден период на жител громот му убил неколку овци, на некого му ги изгорел апаратите. При последното невреме во Новаци громот повторно удрил во куќите. Ние се обративме и до ЕЛМ и до МЕПСО да преземеме некои мерки да ги заштитиме тие, овој, објекти населени од жителите наши од Новаци и бараме далеководите да има подземни далеководи. Бидејќи овдека се, овој, со голем напон се работи, тоа е големо привлекување за громови, нема друга заштита освен подземните инсталации да се спроведат. Одговор имаме дека можеме нешто така да преземеме, тоа е навистина голема инвестиција, ама барем во овој дел од Реко према објектите кај што се населени. Станува збор за скапа инвестиција, но од општината велат мора да се најде начин за да се заштити населението, како нивниот живот, така и имотот и стоката која ја поседуваат.